Добър ден, драги другарчиня! Добре дойдовте во Езанимална. Моето име е Клементина и доаѓам од градинката Весели цветови во Кисела вода. Денес сите заедно ќе се подсетиме на добрите и здрави навики. Што треба да правиме за да бидеме здрави и силни? Секако, многу важна е личната хигиена и грижата за нашето здравје. Ајде заедно да погодиме што се има на овие сликички пред нас. Дали може да погодите што е ова овде? Точно така, тоа е четка за заби. А четката за заби секогаш другарува со пастата за заби. Точно. Ајде сега погледнете што е оваа сликичка. Секако, тоа е сапунче. А над него има сликичка од пешкир за бришење на рачињата. Дали знаете што е ова шишенце овде? Тоа е шампон за мијење на косичка. А што е ова овде? Има рачка и многу запчиња. Точно, во право сте. Ви благодарам што ми помогнавте. Но како ги користиме средствата за лична хигиена и нега? Да, секој од нас има своја лична нега и хигиена и своји лични средства. Секој има своја четкичка, своја паста за заби, своје пешкирче, сапунче и шампонче. И секогаш внимава и ги става уредно. Но ајде да се подсетиме на добрите хигиенски навики. Секојдневно мораме да се грижиме за нашите запчиња да бидат чисти. Токму затоа, наутро и навечер, пред спиење, постојано ги четкаме нашите заби, со четка и со паста за заби. Исто така се грижиме и за нашето тело. За телото и за косата се миеме со шампон за коса и со сапун. За нашата коса да биде уредна и секогаш средена, треба да биде исчешлана. Посебно тука ќе ги споменам девојчињата кои што сакаат да имаат долга коса. Нивната косичка треба да биде убаво исчешлана и секогаш средена. Да се подсетиме што правиме пред и после користење на тоалетот. Тоа е многу важно. Треба секогаш да ги миеме рачињата. И пред, и после користење на тоалетот. А како се мијат рацете? Рацете се мијат секогаш со сапун и со водичка. Да, многу е важно да ги миеме често рацете. Многи миеме рачињата и пред да јадеме. Пред појадок, пред ручек, пред вечера. Или кога нешто сме играле, или може би сме цртале, рачињата треба постојано да се чисти. Дали може да погледнете на оваа сликичка овде? Ова детенце е на стинато. Кашла, кива. Затоа да запомниме. Кога сме на стинати, кога кашламе или киваме, треба постојано да користиме марамче. Некои користат марамчиња што се направени од платно. Но многу често користиме и марамчиња кои што се направени од хартија и се користат само еднаш. Откако ќе киваме или кашламе или ќе си го избришеме носето, треба да ги фрлиме во корпа за отпадоци. Одлично! Вие ги знаете добрите хигиенски навики. Но дали е тоа доволно? Секако не. Нашата другарка ни покажува две важни сликички. Јадам здрава храна за детство без мана. Во горниот дел на сликичките ќе забележите има едно убаво големо срце. И под него е наредена здравата храна. А секако, што е здрава храна? Тоа е овошје и зеленчук. Да,
Нашата храна треба да е богата со многу витамини, а витамините се кријат во овошјето и во зеленчукот. Ајде сега да погледнеме заедно и на долната сликичка. Тоа е храна која што е лоша за нашето здравје. Може да ни ги расипе запчињата, да не боли стомачето, да немаме доволно енергија да се движиме и секако не може да се бори против вирусите и бактериите. Затоа треба да сме внимателни. Понекогаш, кога сме на роден ден, може би ќе каснеме малку, торта, ќе се напиеме сокче или ќе грицкаме некои грицки. Меѓутоа, запомнете, другарчиња, не смееме да јадеме постојано нездрава храна. Тоа треба да биде во исклучителни и специјални моменти, кога сме можеби на роден ден или на гости, а секојдневно да запаметиме дека треба да јадеме здрава храна која е полна со витамини. Одлично! Вие добро знаете што е здрава храна. И токму затоа, јас ќе ве почестам со една убава приказна. А тоа е приказната за едно храбро запче. Еднаш си било едно убаво, бело и сјајно запче. Било бело и блескаво. Тоа постојано се дружеше со својата четкичка и паста за заби. Се миеше, се четкаше и беше весело и среќно. Но еден ден се случи нешто многу страшно. Слушнав лелекање, плачење. Многу ме боли! Нашето запче повеќе не беше бело и здраво. Погледнете, имаше една голема пукнатинка. И беше тажно и плачеше. Што се случи со нашето запче? Се прашав јас. Нашето запче заборави дека треба да грицка здрава храна, овошје и зеленчук. И почна да јаде многу бомбони, многу сладоледи, грицки и нездрава храна. Ама постојано, не сакаше ништо друго да јаде, освен хамбургери, пици, крофни, чипс. И затоа се расипа. Стана болно и тажно. И тогаш се замисли. Што да правам јас? Си помисли девојчето. Се сетив. Да, заборавив дека треба да јадам здрава храна. И моите запчиња редовно да ги четкам со четка и со паста. И токму тоа го направи. Ја зема својата четкичка, го избриша и го исчисти целото црничко од озгора врз запчето. И повторно нашето другарче запче стана бело, чисто и сјајно. Ете, тоа беше убавата прекрасна приказна за нашето храбро запче. И нашите другарчиња во градинката знаат дека треба да се грижат за своите запчиња. Еве тука како сите заедно другарски ги четкаат запчињата на овие два нацртани лика. Да, другарчиња, запомнете. Сите вие треба редовно да јадете само здрава храна. Но секако, за здравјето да се грижиме, треба да вежбаме и да се движиме. Иако сме сега се почесто дома, тоа не значи дека не можеме да правиме физкултурни вежби. Еве тука на сликичките нашите другарчиња ќе ви покажат како можеме да направиме вежби. Со едната рака, налево, па надесно, па малку со рачињата доле, па со едната рака повторно горе,
па со другата рака повторно горе и повторно со двете раце да го допреме подот. Исто така можеме и да глумиме, да имитираме, да бидеме како животните. Еве, вие ги препознавате. Можеме да висиме како лилјакот, или пак да се движиме како мечката на четири нозе. Да ја испружиме едната рака високо, како вратот на високата жирафа. Или пак да ползиме како змијата. Можеме и да скокаме како жапчето. Или пак да ја испружиме едната рака напред, како големата сурла на слонот. Колку интересни вежби! Драги мои другарчиња, ви благодарам што денес заедно со мене се подсетивте на добрите и здрави навики. Вистинските херои знаат што се прави и добри навики. Јас ви посакувам да ги следите и секогаш да бидете насмеани, весели и здрави деца. Да, до следното видување ве поздравувам и ви благодарам за вниманието. До гледање!